Вардар Неготино си заврши голема работа кога е во прашање директниот опстанок во Втора лига, откако со минимални 1-0 ја доби Брегалница на Цвај арената. Тренерот на Вардар Неготино Горан Тодорчев во изјава за М-нет телевизија истакна дека е задоволен од тоа како одиграл неговиот тим против Брегалница. Па, благодарност до залагањето на фудбалерите, до публиката, до винари во Неготино. Дечките изиграа, мислам дека оваа ни е најдобра утакмица оваа полусезона, најзрела, физички, психички многу битна утакмица ни беше. Натпреварот, како што видовме сите, беше многу тврд на двете страни, многу битен натпревар и за Брегалница и за нас, али ете, со мала среќа, натпревар заврши во наша корист. Остануваат уште шест кола до крајот во Втора лига, а тимот на Вардар Неготино во следното коло ќе гостува кај Новаци. Па сега мислам дека со победата во Прилеп и со оваа победа, завршетокот на сезоната ќе ни биде, благо речено, полесен. Не е сѐ ништо готово, бидејќи гледаме дека овие што се екипи од долниот дел се креваат, еве гледаш денеска Вардарски си победи, што е супер за неизвесна финиш на сезоната. И мислам дека една до две победи до крај ќе ни бидат доволни за сигурен опстанок. Пред Брегалница сега е многу тешка ситуација во битката за директен влез во Прва лига, па дури и за баражот, бидејќи штипени се соочуваат со тешки шест натпревари до крајот. Во следното коло Брегалница ќе гостува кај Борец во Велес, потоа следуваат два тешки натпревари, во Штип доаѓа Македонија Ѓорче Петров, а потоа Брегалница гостува во Гостивар кај Арсими. Во рамки на 28-то коло Брегалница на домашен терен ќе игра со Беласица, потоа за штипските сини доаѓа неизвесен меч на Билјан Извори во Охрид, а пак Брегалница во последното коло ќе игра со Башкими во Штип и тој меч може да биде клучен за двете екипи, што значи дека 30-то коло ќе биде одлучувачко. Освен што Брегалница не смее да погреши до крај, треба да игра перфектно, тоа ќе биде тешко со оглед на слабата игра која што ја прикажа Брегалница во претходното коло, што би значило многу подобра игра во следните клучни натпревари, но ќе треба Брегалница се надева на грешки на конкурентите. На крајот, поразот во Неготино екипата на Брегалница може да го плати со нова сезона во Втора лига.